Медицински апарати, душици, постелнини и дополнителна опрема доби детското одделение во Општата болница Куманово од компанијата Житолукс. Оваа донација ќе биде од голема помош за детското одделение за грижа и нега на болните деца. Директорот на болницата се заблагодари на компанијата и апелираше до останатите фирми да го следат овој позитивен пример. Ова е голема помош за нашата болница, конкретно за детското одделение. Со ова ќе бидат подобрени здравствените услуги, грижа и нега за нашите болни деца. Изгледот на одделението е поинаку, децата ќе имаат подобри услови. За ова им се заблагодарувам на нашите сограѓани, поеднакво и на Житолукс за оваа голема донација. Ние се надеваме дека во иднина и другите компании ќе имаат слична иницијатива и ќе ни помогнат како болница, односно како здравствена институција. Од Житолукс потсетија дека донацијата, односно апаратурата, е резултат на повеќемесечните заложби од страна на компанијата и поддршката која што ја добиваат од страна на граѓаните на Куманово. Морам да признам дека нашата мисија немаше да биде целосна воколку ја немавме поддршката од страна на граѓаните на Куманово, кои што од самиот почеток па се до самиот крај беа, нели, не поддржуваа и учествуваа во оваа донаторска акција за подобрување на условите во детското одделение. Што можам да кажам дека е знак дека компанијата Житолукс како производител ја ужива довербата кај граѓаните на Куманово и тоа е добар знак за нас да продолжиме во истата насока и понатака да учествуваме во слични вакви активности. Помошта е резултат на неколкумесечната донаторска кампања.